и тръгнаме колкото коли, да ставаме струнка. И ставаме струнка. Кой? Акредитатива? Да. Ой. Дойдете. Се снима. Се снима. Све се снима. Пазите. Да не мораме това. You can start. Добър ден на сите. Добро дойдовте во оваа официална пресконференција пред надпреварата Холандија-Македонија. Тука со нас шефот на стручниот штаб Игор Ангеловски и капитанот Горан Пандев. Hello to everyone. Welcome to this press conference official before the game between Netherlands and Macedonia. We are here with our head coach, Mr. Igor Angelovski, and our captain, Goran Pandev. Please raise your hand and ask your questions. Повелете со прашање. Бранко Илиевски. Ова се ова последниот надпревар за македонската репрезентација, бидејќи најавивте дека по Евро нема повеќе да играте за Македонија, односно дека ќе се пензионирате. Благодарам. Горан, Бране, пошто ве молам кој поставувате прашања, чекате неколку секунди за тоа што конекцијата зема време и затоа те молам да го повториш прашањето за тоа што почетокот ниту не е ниту Пандев не го слушна. Добро, во ред. Поздрав уште еднаш до капитенот. Горан, дали ова за вас последниот надпревар за македонската репрезентација, бидејќи најавивте дека по Евро повеќе нема да играте, односно дека ќе се пензионирате? Благодарам. Благодарам на прашањето. Да, ова за мене е последен надпревар во дресот на македонската репрезентација. Мислам, и јас и моите колеги начело со селекторот направивме нешто што не знам дали некоја друга генерација тоа може да го направи. Мислам дека е прав момент да се опростам од македонскиот дрес и да ја посакам на овие момци, на оваа генерација, да се пласира на светско првенство и мислам дека ова генерација може во следните години да ни донесе многу многу радости не само на мене, туку и на цела македонска јавност, бидејќи се работи за квалитетни играчи што играат во големи тимови и мислам дека заслужуваат да играат на едно светско првенство. Бранко, имаш следно прашање? Имам за селекторот. Повели. Селекторе, поздрав. Пандев не тренираше два дена. Репрезентацијата во полн состав беше на тренизите. Холандија е последна шанса за бодови. Колку можеме против Холандија да стигнеме до ет историски бод или три на Евро, бидејќи се апсолутни и големи фаворити? Благодарам. Благодарам, поздрав и до тебе. Да, Горан не тренираше, затоа што Горан, онај надпревар со Украина, го одигра со две блокади. Но утре ќе настапи, така да знаеме против кого играме. Се согласувам со вас дека Украина, Холандија е апсолутен фаворит, но ние мора да одиграме онака, односно да ги повториме оние добри моменти против Украина што беа на претходниот надпревар и да пробаме и против еден така изразит фаворит, да се прикажеме во добро светло и да се бориме да стигнеме и до позитивен резултат. Добро знаеме против кого играме, нели? Европски шампион во минатото и една од репрезентациите кои стално важи за да се бори за европски шампион, но против такви репрезентации треба да се извади максимумот и да се покаже, нели, квалитетот.
Благодарам, Бранко. Македонска радиотелевизија, поелете. Здраво, поздрав и до селекторот. Прво прашање до Горан Пандев. Дали верувам дека ова го прави надпреварот со Холандија уште поемотивен и поспециален? И верувам дека фактот што нема да продолжиме во осми на финалето на Европското првенство нема да смени дека ако победиме, поубаво ќе се простиме и веројатно подруго е со позитивен резултат да се заврши Европското првенство. Па моето прашање е како се чувствува емотивно и мотивацијски за овој надпревар кој што е специјален ете по две основи. И последен за него во репрезентативниот дрес и последен за Македонија на ова првенство, последна шанса за добар печаток. Па сигурно дека секој надпревар за мене во репрезентативниот дрес е емоции. Секој надпревар го доживувам како нешто големо, големо за мене. Сигурно дека овој надпревар утре ќе биде посебен надпревар. Се надевам на да ги израдуваме нашите навивачи со еден поволен резултат. Среќен сум што се опростувам на еден ваков, на еден ваков начин, на едно големо надпреварување, бидејќи сонот мој, не само мој, туку и на сите мои колеги, на селекторите, на цела македонска јавност, се оствари и Македонија да ја гледаме на едно големо надпреварување и мислам дека по-добро опростување од надпреварот против Холандија не можев ни да посакам на едно европско направенство на еден стадион како што е Јохан Кројф и мислам дека сварно има емоции, али сум смирен, имам одиграно веќе доста надпревари, знам како е да се носам со ваков товар. Можеби после надпреварот малку ќе ми биде чудно, бидејќи не знам во иднина што и како ќе биде со мојата кариера, али среќен сум и едноставно задоволен што Македонија играше на едно големо надпреварување. Дај Боже да биде со еден добар резултат. Знаеме дека Холандија е едно од фаворитите на ова европско првенство, играме на нивен терен, али ние треба да одиграме храбро, отворено, како што го одигравме второто полувреме против украинците и мислам дека можеме да ги изненадаме. Знаеме дека има цварно јака квалитетна репрезентација, ќе биде многу тешко, али, како што кажав, ако ние одиграме како што знаеме и умееме, мислам дека можеме да ги изненадаме холандјаните. Прашање за селекторот. Имате ли да продолжиме со други? Да, едно прашање за селекторот. Селекторе, по она што го видовте и од нас во минатите две средби и по односот на противниците кон нас во тие надпревари, кои поуки ќе може да се излечат и да се инкорпорираат во нашиот пристап кон Холандија на надпреварот понеделник? Хвала. Па секако дека она што беше добро треба да настојуваме да биде уште подобро, а оние слабости што ги појавивме да ги неутрализираме, затоа што утре играме со посилен противник и од Австрија од Украина, противник кој без проблем ги совлада овие две репрезентации, така да мислам дека имавме доволно можности да ги анализираме преку нивните нели два надпревари одиграни, но исто така и нашите настапи да ги анализираме. Добро знаеме каде бевме добри, а каде грешевме. Јас се надевам дека на утрешниот надпревар, ако сакаме да стигнеме, а сакаме до позитивен резултат, мораме да бидеме безпрекорни и тоа да се сведе на минимум. Матијас Марбург, Билд. My turn? Okay. It's probably a question for the coach. About the size of the delegation, there were reports in the international press that members of the association and journalists and fans could not enter the country, the Netherlands, because of Corona. Was it only a rumor, or is that true? Basically, do you have fans with you now? Ве молам, господине, што преведува, може да го повторите прашањето, пошто беше мешано. Имаше некој разборување дека асоцијацијата
Па добро, мислам на тоа прашање дека треба портпаролот на федерацијата да ви одговори, бидејќи он е подетално запознаен со. Да, секако еве да му одговориме на господинот, секако дека во Оландија не се дозволуваше влез на граѓани на Македонија без причина, значи новинарите беа принудени да ги праќат своите акредитации добини од страна на УЕФА во Холандска федерација, а после Холандската федерација ги носеше во Министерство за внатрешни работи, од каде што сите новинари кои беа пријавени, кои се акредитирани, добија дозвола со специјален влез. Тие отпатува за Холандија, вчера присуствува на утрешниот тренинг, денеска еве сега го следат ова пресконференција и секако ќе го следат и официалниот тренинг. That's all. Thank you. You're welcome. Никола Богоевски, Спорт 1 МК. Богоевски? Океј, му даваме збор на Никола Джуровски. Добар ден и од мене. Добар ден. Прашање за капитенот Горан Пандев. Горан пред неколку месеци најави дека можеби ќе се збогуваш против Германија на градски стадион во Скопје пред препон стадион. Зошто сега ја промени еве од таа одлука? И уште едно прашање да разјасниме, дали ова значи и конечен крај на твојата кариера или само збогум за репрезентацијата? Па добро, напоменував дека сакам да одиграм против полни трибини во Скопје, али мислам дека тоа е невозможно, бидејќи ми и договорот во Дженова ми истече и мислам дека овде е крај на мојата кариера. Не планирам понатаму да продолжам да играм. Што кажав, сигурно дека ова е крај на, сигурно во репрезентација 100% е крај. И сакам на што подобар начин да се опростам од репрезентативниот дрес. Надпревар против Холандија на едно европско надпреварување, мислам дека тоа е врх на мојата кариера, бидејќи сонот ми се оствари да играм на едно големо надпреварување. Среќен сум што се опростам со една од најдобрите генерации за мене, најдобра во историјата на македонскиот фудбал. Со најдобриот селектор и мислам повеќе од тоа со репрезентација не можам. За понатака ќе видиме, али играње на два фронта во италијанско првенство и во репрезентација, мислам дека на 38 години за мене е преголема товар и мислам дека овде во репрезентативна кариера за мене е крај. Никола, имаш друго прашање? Да, имам уште едно прашање за Горан Панде. Повели. Можеш ли уште од сега да го определиш твојот наследник како лидер во националниот тим? Кого гледаш од овие момци кои што се многу помлади искрено од тебе, нели? И велиш дека се дел од најдобрата генерација, како еден посебен лик кој би можел да тргне по твојот пат? Па видите, да ви кажам најискрено, ова репрезентација има повеќе лидери, бидејќи направивме нешто што не една друга генерација не успеа да направи. Сигурно овде е Стефан, кој останува, Деми, Барди, Елиф. Барди и Елиф имат уште пред нив уште многу квалификации, дај Боже многу европски светски првенства да одиграт во овој дрес. Сигурно дека треба да ја понесат војде на репрезентацијата на своји плеки и верувам во нив дека може тоа да го направат, бидејќи имат карактер, имат квалитет и мислам дека овие заедно со Алиовски, со Даре Велковски, мислам дека ова е иднината на македонската репрезентација. Благодарам, Никола. Бранко Илиевски, повели повторно.
Angelovski, дали за вас е ова последна надпревар на кормилото на македонската репрезентација, бидејќи колку што нам не е познато на новинарите, договорот би завршува со завршувањето на првенството? Да, во право сте, значи Благодар. Договорот мој со фудбалската федерација завршува и само можам да кажам едно големо благодарам пред се на овој господин тука до мене што седи, до најдобриот фудбалер во историјата на Македонија, но и сум среќен што работев со таков капитен и таков човек пред се. До сите момци, затоа што знаеме каде бевме пред 5,5 години, на кое место на FIFA ранглистата, а каде донесовме Македонија. На Европско првенство, второ место во квалификациите, така да тоа доволно говори за се она што го направивме, но утре ќе го одиграме над преварот максимално посветено, а за иднината не би сакал да говорам, затоа што, како што кажав, до последен ден ќе го одработам максимално професионално договорот што ми беше даден. Благодарам. Благодарам, Бране. Други прашања? Повели Никола Ѓуровски. Прашање и за селекторот Ангеловски. Повели. На првите два надпревари Стефан Ристовски играше на стоперската позиција. За мене една импровизирана улога. Дали барем на третиот надпревар со најголемиот фаворит, со оглед дека тоа повлекува и Бобан Николов на десната бековска позиција, која што исто така не е негова позиција, дали ќе ги наместиме коцките во мозаикот како што треба, барем за третиот надпревар во групата? Па добро, ја благодарам на прашањето. И таа импровизирана позиција на Стефан Ристовски ни донесе победа против Германија, бидејќи Стефан играше на таа позиција и против Германија. Таа импровизирана позиција на Стефан Ристовски ни донесе победа и против Словенија, ни донесе нерешен резултат против една Италија во Торино. Па ете, бидејќи била импровизирана, тие резултати беа, може би за вас исто, импровизација. Утре имаме надпревар кој го играме против една силна репрезентација и се надевам дека оние што ќе истрчат на терен ќе го дадат максимумот, како впрочем и до сега на сите надпревари, и се надевам на една добра фудбалска представа и на позитивен резултат. Благодарам, Никола. Други прашања? Поели пак Никола Ѓуровски. Во ред се некои позитивни резултати во минатото, меѓутоа имаме два порази на Европското првенство. Како тоа го оценувате и што можеме да очекуваме еве со истиот состав на утрешниот надпревар против Холандија? Благодарам. Најнапред не знам какви се конекциите. Јас никаде не спомнав дека ќе играме со истиот состав, само ја ги потврди фактите дека со Стефан Ристовски на таа позиција ви ги наборав утакмиците, а ако на тоа додадеме уште неколку утакмици каде што играше и каде што сваривме позитивен резултат, така да не би се сложил дека тоа е импровизација. За мене е импровизација, нешто да направиш што никогаш не си го правил до тогаш. Така да нигде не одговорив јас дека ќе играме со истата поставеност или дека Стефан ќе биде на истата позиција, него одговорив на вашата констатација дека не е точна, дека била импровизација. Благодарам, Никола. Други прашања? No other questions? Okay, thank you to
everyone for attending this press conference. Ви се заблагодаруваме на сите што бевте со нас во оваа прес конференција од 18:30 во тука во Јоан Кројф Арена го имаме официјалниот тренинг пред утрешниот надпревар Македонија Холандија. Поздрав. Благодарам.